До крајот на април идната година ќе почне да функционира и пречистителната станица во Радовиш. Првиот човек на општината Герасим Гонзулов не изјави дека се финишираат подготовките за овој капитален проект. Се работи на завршување на фекалниот колектор и до асфалтирање на пристапната улица до станицата. Паралелно, решен е и кадровскиот проблем. Да деблокиравме инфраструктурен проект кој е финансиран од ИПА фондовите, меѓународен проект во цирка од 6 милиони евра за изградба на пречистителна станица. Но за жал ние таму немаме се уште вработени лица кои не се биле на обука, но за жал биле шефови на обука од јавното комунално претпријатие Плаваја, од кој сега не сака нито еден да биде прв човек на пречистителна станица и да изврши обука на останалите 9 предвидени според систематизацијата на инвеститорот. Премиерот Зоран Заев при пуштањето на пречистителната станица во Струмица за идната година ја најави станицата во Радовиш. Тој подлече дека интенција на новата влада е сите урбани средини над 10.000 жители да добијат пречистителна. Дека во завршна фаза се уште две прочистителни станици предвидени во оперативната програма за регионален развој. Едната во Кичево, другата во Радовиш. Се очекува да бидат пуштени во функција најдоцна во првата половина од 2018 година. Наша цел е изградба на пречистителни станици за третман на отпадните води во сите населени места со над 10.000 жители. Заедно работиме во таа насока. Изградбата на станицата во Радовиш чини 6,5 милиони евра. Парите се обезбедени од предпристапната помош од Европската унија од компонентата ИПА-6 преку Министерството за животна средина.